кои лица или фирми се јавуваат како екс-газди на парцелите на улицата Славејко Арсов, број 138 и 140, кои во моментот се во собственост на Бизнес Проперти Инвестмент на Сериожа Марков, формирана пред 5 месеци, и мистериозната Ексико. 360 степени, веќе 25 дена ги очекува одговорите од катастарот за недвижности, откако уредно доставивме барање за увид во историјата на овие парцели кои се наоѓаат на водно. Барањата се платени и примени од службениците во катастарот на 26 октомври. Рокот што самиот катастар го има наведено на својата интернет страница за одговор на вакви барања е 3 дена и тој одамна е истечен. Во меѓувреме, на неколку наши интервенции и прашања за тоа докаде е одговорот на нашето барање, од катастарот ни одговараа дека нашиот предмет ќе биде препратен во надлежно одделение за да се забрза постапката. За во петокот, на 18 ноември, дури ни закажаа и средба на која би можеле да направиме увид во бараните документи. Но кога дојдовме во закажаното време, не пречекаа со одговор дека барањето се уште е во фаза на решавање. На нашето прашање зошто воопшто бевме повикани во катастарот и како е можно се уште да немаме одговори, ни беше речено дека можеме да поднесеме приговор и тоа устен. Не испратија со ново ветување, податоците ќе ги имаме најдоцна до понеделник или вторник. Но еве, изминува уште еден работен ден, а податоците од катастарот за недвижности се уште ги немаме добиено. Во имотните листови пак нема никакви позначајни промени. Полјакот директор на Мериот останува единствен станар на водно. На парцелата собственост на Ексико, на 1 ноември како нови податоци, се внесени одобрението за градење, решението за измени во тек на градбата и завршниот извештај од инженер за надзор, кој од фирма која работела на повеќе проекти со државни институции во последните неколку години. Познато е дека објектите на водно го предизвикаа вниманието на јавноста откако беше приведен истражител на СЈО, фотографирајќи го објектот, каде, барем според сведоштва и изјави, живее поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков. Прашавме во редовното обвинителство докаде е постапката со истражителот на СЈО. Еве што ни одговорија од обвинителството. Во основното јавно обвинителство Скопје се превземаат дејствија во насока на расветлување на настанот. Побарани се повеќе вештачења и се сослушуваат сведоци. Со оглед на потребите на постапката која се води, во моментов не сме во можност да споделиме повеќе детали. Прашавме и во специјалното јавно обвинителство за кој и какви потреби нивен истражител фотографираше објект на водно. Еве го одговорот на обвинителката Ленче Ристовска, која го даде на пресконференцијата во петокот. Конкретниот случај не станува збор за истрага, се работи за предистражна постапка, а со оглед на тајноста на предистражните постапки, законот не спречува да објавиме што е предмет на предистражната постапка и што е предмет на наш интерес, така што во овој момент не можеме да ви дадеме податоци. Одговор долго време чекаме и од ВМРО ДПМНЕ, каде Сашо Мјалков е дел од потесното раководство, односно во извршниот комитет на партијата. Зошто во имотните листови не е пријавен договор за закуп, кога е случен тој договор и на колку време. Изминатата недела, повторпат ги испративме прашањата до владачката партија, но до ден денеска немаме добиено никаков одговор.